Добар ден, човеци! Тука е вашиот омилен Зоке, што ви донесе живот на сите, што ви направи плата 500 евра, земјата што ви унесе у НАТО и седум пати ја унесе у преговори за Европската Унија. Зоке на кој сите треба ногете да му ги целувате и збор да не прекршите против него. Ја зема и пред една година го намести оној мешанецот на Коџак и Мистер Бин што не знае да чита, а уж помалце да зборуе. Е, го намести за премиер. Питах си ко човек у амбасадите, може ли овој тупак да биде премиер? Американската амбасадорка ми рече, може. Чим тупак Шакир не е жив, ставејте го овој. Излажа ме ќелјавото дека е бил у Харвард. Он тамо само у мензата е бил да изеде на студентите виршлите и јајцата. И после го ставихме за Оптимус Прайм, нели? Не е човек од збор, бе. Многу пуше. И кај пуше, там и вовлекуе. И јас пушех дека стигнах, ама кандидат бех за Нобелова награда, а оние руските новинари три пати интервју ми правеа на живо. Затоа пред неколку дена дојдох у СДС-то да поразговараме ку ти човеци. Ку ти разбрани луѓе, со споштовање. Јас следам политика заедно со Венко Докторо, нели, нас бизнисот ни е прва занимација, а у политика сме заради хоби, да си возиме мотори, да ебнеме нешто така, колку струја да не фане. Дојдохме ние двајцата загрижени у партијата, гледаме на рейтинзите, оној глушецон Мичко ќе не влече по улици, како лајка да не фанала. Не ни се пишува добро. Рейтингот ни е само колку газо да го избришеме. Народо е настрвен на ДУИ, а ние на ДУИ и Ахмети уште рекето за тенис не сме го испушиле. Све друго им е квалитетно издудлано. Е, па народо почна и нас да не мрзе. Мрзе не, нејќе да не види. А ја оставих рейтинг, додуша со лажење, ама многу добар рейтинг, бехме за пола процент појаки од ВМРО-то. Затоа им викам кај нас у партијата да направиме широка коалиција без ДУИ. Нека влезат овие од БЕСА, МЕСА, Алијанса, Малијанса, Алтернатива, се мој до моега, нели, што можете да ги купете, нели, и ние и ВМРО да си теруме уште така, уште 8 години, па после нека дојде ВМРО на власт. Мицко вика, може, само јас да бидам Оптимус Прайм. Биди што сакаш, бе, му викам, биди космонаут, што сакаш. Дај само овој тупако да се тргне, ни математика знае, ни инфлација, ни депилација, ништо не разбира. Место у ЕУ ќе завршиме у Африка. Оно и сега сме у Африка, ама тогаш се ќе поцрнеме, ќе загореме. Он вика, не дава американската амбасадорка. Шо бе тупак не дава американската амбасадорка? Шо има таа да дава или да не дава у нашата северна држава? Абе, тие американците лажат подобро од мене, а од тебе веќе те заминале со светлосни години. Нели гледаш, се финти муртински прават, кои јас шо ги правех за 1 евро, те замајавам со корупцијата, те тим ќе дојде, те тим ќе оде, те тим ќе испитуе, ќе испитуе на моега морковот. А оттам сакат да гласаме за уставни измени. Истите финти ја ги правех пред 3 години, бе. Држава смених, устав смених, име смених, све смених, па и теб ќе те сменам. Ја тие финти правех ги уште у седмо оделение, кога ги собрах парите од екскурзијата, а не бе оној цонт од Ново Село. Гледам ја ќе имам проблем со овој тупак не Шакир, ама Шакир у душа. Собрале тие Миле, Лиле, Пиле и сака да го смени Олета, Бочварчето и моите луѓе од провинцијата и да направе Бранкова скопска влада. Ја мајката, мало Морген! Абе, вие сте ја гледале таа емисија „Знање и имање со сељоци“ што беше? Кога имаш знање и имање ку ти мене, никој не може да те преебе. Зоке има да се врати на бел коњ. Чекај, нешто се збунах. Не, Грујо ќе се врати на бел коњ, ама ја ќе се вратам у неговиот Мерцедес, што го заебах. Видите как функционира. Го заебах и тук со Мерцедесот ќе се врнам и заедно уште 8 години ќе доваѓа живот. Ќе дојде живот. Нема, нема, нема куде да иде. Младите ќе се отселат, ќе нема кој да гласа за левица, нели, млади ако нема, ќе нема кој да гласа за левица. И кога ќе останат ова дебиливе, овие што се пензионери у државата, ќе ги заебеме пак со пензијата и пак оп СДС на власт. А Мицко клоцов газ. Еден е Зоке, црпнат од оној горе, а кога ќе умрам и него ќе го заебам. Пардон, за мене. Еден човеци, тука е ваши омилен Зоке, што ви донесе живот на сите, што ви направи платата 500 евра. Земјата што ви унесе.